Денес организираме инфоден за граѓанските организации и фондации регистрирани на територија на општина Струмица заради започнување на постапката за јавна и транспарентна распределба на финансиските средства за поддршка на проекти во рамките на Г1 програмата Поддршка за локален економски развој и финансиските средства за поддршка на програми во рамките на В2 програмата Програма за социјална заштита. Целта на овој инфоден е граѓанските организации однапред да ги подготвиме за јавниот повик кој што ќе биде објавен во текот на утрешниот ден на локалните медиуми и на општинската веб страница, се со една единствена цел, да ги подготвиме и да им помогнеме да ги обезбедат сите потребни документи кои што ќе им бидат потребни во рамките на покажаниот интерес, да им ја доближиме апликацијата, односно пријавата, и да ги упатиме на начинот на нејзина подготовка, секако во рамките на упатствата и правилата кои што се потврдени од градоначалникот на општина Струмица, да ги информираме за вкупните финансиски средства кои им стојат на располагање за повлекување во рамките на нивните квалитетни проекти или програми, да им помогнеме да ги користат сите алатки кои што им се ставаат на располагање, а се дел од јавниот повик, се со една единствена цел, да креираат добри проекти и добри програми во рамките на стратешките области кои што се извлечени од стратешките документи за 2018 година и во контекст на истото да ги информираме за сите следни постапки кои што Одделение за локален економски развој ги има како надлежност во спроведувањето на самата методологија усвоена од Советот на општина Струмица и во тој контекст да создадеме услови да и оваа година прибереме што повеќе квалитетни проекти и програми, чија имплементација ќе ја потврдат исполнувањето на сите стратешки документи на општина Струмица за 2018 година. Во рамките на Г1 програмата планирани се вкупно 3 милиона денари за поддршка на проекти од истата програма, согласно стратешките области и цели, а во рамките на В2 програмата, програма за социјална заштита, планирани се 250.000 денари кои што им се стават на располагање за поддршка на програми од областа на социјалната заштита. Во овој контекст сакам да потенцирам дека согласно методологијата и критериумите кои што се составен дел на методологијата, проектите кои што можат да бидат поддржани со најголема вредност се од 250.000 денари, а проектите кои што се со минимална вредност или не се соодветно испланирани, а добијат бодови согласно дадените критериуми, можат да бидат поддржани со најмала вредност од 60.000 денари. И двете вредности се однесуваат и на проектите и на програмите.